требаше магија на Јован Јованов за да ја освои Америка. Туку голема желба да се усовршува во правец Sound Engineering. И тоа не каде било, туку во Холивуд. Последнива година и половина во джебот има канадска и селеничка виза и живее на канадско тло. Не се откажав од музиката, многу ме прашуваат дали се уште правам. Да, работам и за кај нас помалците, кој има таму работа. И за некои наши сосед одржавема во едно последнава година ете направив некои контакти тука и пополека почнувам тука да работам, па дојде и време да го отворам и моето студио во Торонто. Колку искуството во Холивуд го изделка во музички професионалец со поинакви погледи. Научив многу работи, поготово за музичката индустрија, научив многу работи и ми стана многу работи јасни што може би на кај нас нешто сум правел така интуитивно или нешто некој ми кажал, ама сега знам све како што точно стојат, бев на право место и со прави луѓе и така доста работи научив. Едноставно Калифорнија е одлична, мој сон ми е уште таму да живеам во тој дел таму до Лос Анджелес, Беверли Хилс, така да може би понатаму да се вратам. Сега за сега патот ме донесе тука. Торонто важи за посебно актуелно место меѓу македонските иселеници. Всушност има цели соседства кои се полни со македонци, но JJ не живее во таков дел. Главно се дружи со канаѓани, а познанството со професорката по пеење Пола Грифит го врза и во бизнис смисла. Еве сега и студио ми е дел од еден музички центар, може да се вика Music Artist Development Center. Наскоро и сайтот ќе ни вираку, мојата партнерка се вика Пола Грифит. Неговата 4,5 годишна керка Малеа зборува главно англиски. Веге не ни сака македонски да збори, само со баба и збори, со мене само англиски збори, така да немам поем. Мислам, јас се трудам колку толку, али мислам дека она нема да има никаков допир. А и тоа е жал за сите што доаѓа тука. Сите тие ќе бидат едни изгубени македонски генерации што никогаш нема, само ќе знаат дека потекнуваат од Македонија и тоа е тоа. Што би му рекол на 16 годишниот Јован Јованов од магија од оваа перспектива? Зашто не си се оцелил на 16 години? Не тоа би му рекол. Зрелоста му ги сменила ставовите. Не ми е криво што сум вложил, него јас сум направил една кариера, сум стигнал до врв во една држава што сум изгубил некој време што сум можел тоа да го направам на друго место. Разбираш? И сега ти на 33-34 години да почнеш нешто ново, не е толку едноставно како на 16 години да почнеш. Така да не велам дека е лесно, тешко е, ама јас верувам во себе и знам дека ќе успеам. Без разлика каде ќе одам, така да едноставно ми е, понекогаш ми е криво зашто не сум, може сум немал шанса, може сум имал, не знам, али да сега да сум со овој памет дефинитивно не би градил таму кариера, би градил на друга маса. Неодамна објави видео со име 100 најпознати песни, што прво си помисли од како го состави. Прво си рекол, еј, ја заборев и таја, еј, она ја заборев. Кога се гледа македонската естрада од канадска адреса? Па естрадата многу падна овие неколку години, а јас знаев и дека ќе падне. Со самото тоа што многу музиката прејде во одлука на државни институции, тоа знаев дека биде крах на македонската естрада. Кога се твори музика, тоа е една музичка индустрија кај што се создаваат стилови и нови стилови и се прават нови жанрови, а не е на база на одлука на некој си жирија и на некој си установи како МТВ. Така да чим го направи тој законот, чим државата најде да се меша во тоа како и песните се пеат, од стилот на мора оркестар да биде, иако никаде веќе оркестар не е постои. Тоа исто како сега Трамп да рече, од утре Ријана и Бионсе со оркестар само песни ќе прават на Греми, само такви ќе пеат. Мислам, тоа е лудило што се дешава кај нас, мислам, тоа е смешно, ама ето така, сите фестивали знаеме дека ќе потонат со тоа оркестар, дека песните ќе звучат на 70-те, 80-те години, дека публиката веќе нема да сака македонската музика, нема да биде кул, нема да биде ин, нема да биде за диско, нема ќе биде за нигде. И едноставно младите ќе почнат да се слушаат странска, сепрска, тоа што е сега што се прави моментално во тренд,
Има се уште кај нас 10%, 90% добра музика, ама тоа е премалце да се задоволи македонската публика. Македонија има таленти, ама... Немаме јаки музички продукции, зашто кои ќе стојат позади нив, поради тоа што не гледаат јаките продукции пари во македонската музика и затоа се има тргнат од неа. Автоматски пејачите се оставени сами на себе и джабе колку и да си талентиран, не знаат шо прават, не знаат да избера песна права, не знаат да избера прав спот, немаат континуитет во кариерата. Кај нас ќе извадат една песна, па ги нема една година, па после спијат две години, па уште една и ќе утнат и таа шо ќе извадат и на крај, ето така. А македонската музика според него не дека не е добра? Не зборам дали е добра. Не е добра за публиката. Публиката не се пронави. Публиката гледа YouTube, прати што се дешава во светот, прати што се случува на Балкан. Ние немаме таква музика во Македонија моментално што ќе парира на било каква. Има 5 до 10% по некоја песна ќе се појави и ќе има views, ќе се слушаат и се пушта во клубовите. Остатокот завршува неславно. Дури сме кај македонските музички приказни, ја спомнавме и актуелната евровизиска. Песната е одлична и конечно звучи така како што треба да звучи. Пред да ја спуштиме слушалката на Skype, побаравме да чуеме што му недостасува од дома. Моите најдобри, да речам, другари, 5-6, веќе не живеат во Македонија, со целија по светов. И кога бев таму, освен со брат ми шо шетав низ град, немам со кого да изгледам. И како се вика, сватив дека секој наредно доаѓање ќе биде се помалце, помалце луѓе ќе гледам таму и ќе слушам за некој, бе, кај е тој? Еј, бе, тој си слушнал, отиде во Лондон или ваму таму. И тоа ми, така ми влева некоја тага во мене. Така видам дека тој не е тука, тој не е тука, тој не е тука и се намалува кругот на пријатели шо. Вако сите имаш на Facebook, кога ќе погледаш на Facebook се посветов некаде. Не знам што не ми фали. Не ме што не ми фали. Каква лудница ви е таму, боле што сме овде. Но јас не сум крив, што овој пат тебе те оставам. Сега јас си замилувам. Листата со македонски песни со подпис на Јованов тешко дека во брзо време ќе се прошири значително. Фокусот е ставен во поинаков правец и не е во македонските кругови. Кој знае, може би за неколку години ќе има видео компилација со наслов The Most Popular Songs by JJ. Сега јас си замилувам.